Pozdravljam si teda, som Antonio i dnes ti pravim na jedno video, interesno, ako ne imam da se napravim nam, a mi tek na sega jedna ideja za ova i ajde da pravim, znači ne znam dali bo title ti ostavam ova ili nešto drugo ti ostavam, ti razmislim za to. Ti pravim food test od blage roboti. Ako sakate još jedno video food test o solene roboti, пишете коментари дали сакате или не, да знам. И да, имам овде a fucking цел найлон со благи работи, не знам ни шо има ни како има. Ама ќе тестираме и ќе кажем од 1 до 10 оценка. Не знам ни што купив таму што не да... Некои се нормални, ама некои се што прв пат ги гледам и зато ги зедов. Ама вака ќе се зема вака. Хе-хе, бой! Нели рум. Убо мириса. Тоа ќе кажам. Ама дали убо не знам. Знам дека е рум. Ама би му дал 7 од 10. Оти некако многу тврдо е. Да беше помеко. Ово ке беше. Средни коцки Драган Вучич. Кросана. Ама, ова кросана прв пат да гледам. Прв пат да гледам и затоа е зедов. Не знам како вкус има. Како и се, ако е нормална кросана. Изгледа како ова, како тесто смесено ово. Не ма врска, значи да пробам. Пиши дека има ванила. Ама, не гледам уште кај има ванила. Добре, бе, ванила, јес! Искупав во рудник. Оке, нова би му дал 5,5-6. Оти само на среди ми има таа ванилата ше пиши. Нема вкус на ванила, не знам. Како да нема вкус, само како нешто... Ко паста да е без вкус. Оке. Ајде, сретни коцки. О, фак, две зедов. Ја е тука вафрета, вафрета, не знам како се чита. Ова го видов прв пат. Затоа ми ја зедам. Дега овие, сите нови ги зедов. Мислам ги погоди. Ми изгледа стандардно чоколадо. Не мириса толку убо. Окей. Првото гризнување. Нема некој добар вкус. Ама после е по-убо. Би му дал 6. Драган Вучич, кај си кучко? Имаме, леле, кога ги земав ове, другар ми беше со мене. И ми рече дека се закон. Бак ми не имам пробано, имам само да не портокалевите пробано. И не знам како вкус има, и затоа сакам седи пробам. Иначе, ако не забележате, сум голем фан на благо, затоа се поплаги работи. Окей, ќе земам. Две. Ови исти се, бе. Исти се како обичните. Може и појќе млеко има. Да, мислам дека да, појќе млеко има. Би му дал 8 од 10. Вака јас ако оценувам, ќе ме взема за дегустатор во некоја фабрика. Само убај работи и му кажувам. Каснувам некоја срајња, ја да и нисам ќе врачам. Да, да, супер, перфектно, 9 од 10. Ајде, чекај. Ова баш ме интересира се. Ова баш ме интересира се што е ова. Ева како изгледа. И прв пат го видов. Не знам што е. Ајдано. Много мало е. О, фак. Мислам дека има мармалад тука на средина. Мислам. Не е ни меко, ни тврдо. Оке, вакво. Благо не ем пробано дамна. Има вкус на портокал, само едно нешто не ме бенди, со што много е суво. Ајде 6 од 10, знам да не би... What the fuck, шо е ова? Кога ги зеда, фаби е? Окей, овие се... Петерчина? Ей... Тет фокус... Ей... Не знам дали се фокусира, не се гледува. Ама,
Ne znam, mislim neka nije vas ti probala do svega. Mento, ment, moje? A, mento. Bi kupil ušte ovakvu. Bi ga cenal 7 od 10, 96 i 7. Jedno veše 8 ili 9, koliko ne znam. Ajde, ozajme. Ovo. Food test. Ti je, ako nemaš, ne znaš probavno ništo da probaš, ama jas moram da zjam vse, sve što će mi daješ priraka, znači ovo go zjedu, ne volim da go probam, ali ajte kasno vidna koliko za videata. Odmah osu mu davam, to ti već imam probavno mnogo ovakvi. I, da. Okej, imamo ošte jedno od 100 flips što se ovdje. Ovo se, Oris. Choco Stobi Rice. Ja ovaj pa spad bi vidio. I padna je naoko. Ajde, otvori se da ti... Otvori se da ti jeba. Okej, ovije se ko mali... Mali lajde od kokoški. Ne znam ni... What the fuck, man. Čekaj, ne znam li ki se vidi na kameru. Se i ne se dobri. Имаат вкус на оне големите што се жолти чоколада, големи со ориз. Оризот само како да го јадиш, на некој начин, само малата чоколада. Ќе му дам нова 6.5. 6.5, тя за не е се само 6.7. Тутку. И вакви имам пробал на ногу, па така да ми се здосаде ви малце, а ти само вакви ногу јадам. Мора да взем вакво. И ес, знам дека имате видено сигурно, ама... Nemam zborove. Moram dam čista desetka. Ama nećam. Imam 9.5 oti... Ne znam. Oti dosadeni mislim. Ova. Nemam od site probano vkusovi. Od ova nemam probano posebno. I zato go zjedo. Le. Vakvite su čokolada ne su uvek. Со брустница, не знам на македонска како се вика тоа, ама нема врска. Му давам една 8.5. Толку нека иде. Сириус. Црвено. Имам само плаво пробано. Затоа не знам како... What the fuck? Не знам како вкус има... Те пробам, бе. Многу благо. Има вкус кој да зибраш какао и премногу какао да шибниш внатре. Ја му даваме на 6-ка. Добро, сварно си да јас ги оценим за 6.7, аман. Нема друго. Идеме со канди. Канди. Овие. Некој од дека се убај, некој од дека се не убај. Ама затоа ќе пробаме. Има некој чуден вкус, кој ме го бендисвам. Зато ќе му дам една четворка. Тортица. Тортица оригинал. И ова, прв пат го гледам. Зато ми е интересно да пробам храна, што нямам видено. Ова, тортицата има вкус. На ова, помешано со... со ова. Е сега, тоа ти е 7-ка и... 7-ка и 6-ка, мислам бе, двете. Ова по-малце по-грдо. Ова дава една 5-ка. Оти, не знам, некој чуден вкус ми дава. И оди на со последното нещо, кое го неам... Едно 5 години може и затоа го зедов сега за да направам фуд тест. Харибо. Не знам ли кај се фокусира камерата. Одма за мерка ќе најдам што многу се тврди. А помеки не може да бидат. Ави се од Кока-Кола. Забите. От... Фак. Многу тврдо. Ева ти на четворка за харибото. Ич нема вкус на кока-кола, како шо има ние малите шишенца, гумени от кока-кола. Да, значи тоа беше тоа от мојето оценување на фуд тест 6-ки, 7-ки. Да, се надам дека уживате во видео.
ако сакате уште едно футтест видео со солени работи, пишете коментар дали сакате или не. И планирам, ако правим уште едно такво видео, ќе го спомнам првиот коментар што ќе биде на ова видео, дека сака или не ќе. И да, се гледам во наредно видео. Peace out!